Додека сме тука во Стагира, се сетив да ви кажам уште нешто интересно. Се работи за здраворазумност. Здраворазумноста е нешто што е поврзано со состојбата да или не, со знаењето за вистината. Нездраворазумноста е состојба во која човекот што е нездраворазумен верува дека нештото може во исто време да биде и да не биде. Значи, зошто служи лагата? Лагата служи да создаде состојба на и да и не кај оној што ја слуша, односно, кога некој ве тера да верувате во некаква лага, сака да ве направи нездраворазумни. Фактички, човекот секогаш знае што е вистина, што не е вистина. Но, кога на некој начин ќе се согласи да верува во лагите од некого, тој самиот се става себе си во нездраворазумна положба. Ова е од голема важност. Ова треба да биде разбрано. Затоа што ние секојдневно се сретнуваме со разни приказни од било која страна. Сите сакаат да ни кажат некаква нивна вистина која што можеби одговара или не одговара на нашата вистина. Кога некој ви бара да му верувате, тој бара да вие априори ја прифатите неговата вистина без да ја испитувате. Буда рекол: „Немојте да ми верувате. Се што ќе ви кажам, проверете го.“ Доколку некој ви бара да верувате, тој всушност од вас бара да бидете нездраворазумни. Нештата треба да бидат проверувани. Животот е терен каде што теоријата се проверува. Затоа и ни е даден. Секое учење, било да е тоа античко учење, било да е тоа најново учење, мора да биде докажано. Ако не е докажано, тоа е нездраворазумно. Нездраворазумно е верувањето во недокажани работи. Тоа е толку просто. Ве поздравувам уште еднаш од Стагира.